Човек, а сега ще кажа много. Хубава, много песна. Ова само за нас има е песна там. Боги, ама го е разумение, но о, знаеш по зека? Ой, ой. На Ютуб. На Ютуб обаче, но я пей. Колко е резултата? Чекай, че застанете полувреме. Оставя ме да играм с Оласа, да отепам на мъжа слика сак. Да му дам 5-10. Че е резултата? 1-3. Вика сам ми шла за това. Е, патете о! Вода немате по идеја. Не, дека ќе не треба ти да снима. Чек, Джим! Ле, дека ја прекрасно. Пати го за мене фрливо. Така е тоа, шипи. Пуни срца, било полна петака. На која е футболове, на Сител? Кучо го ме добри от забаза, не знаеш. Било полна петака. Пенал да се. Чакам може фалку да си. Сибао! Чекай да се знаеш. Сибао, се пак много! Да имаме звера! Да му уля шо да прикупате о! Нека види, нека види! Да си я пара пичка, да ги намели пепел! Може да се пас! Наш мъжка, кола се! Нека си е место! Сега! Нема да бидете! Не бидете, ма очеквате, нема пека. Айде сега! Да, сега уборете, леле, пати го! Ай, имаш болган, ке паш на болган? Не знам. Имаш грено? Ей, тръбе, дали ми има да не добе? Да. Ей, истина? Да, бе, така го видиш. Тебе го, оди! Оди, пуля го е, руете! Лака, по прајчино си игра футбол! Да ти ема пичето мајчино. Иас! Кој мајќе бе? Будам на овој нешто да напоменам. Пази се рукија! Дегеја! Дегеја! Ќе требаше да баш да омрнеш малко лога, ќе даде. Да, сега ќе му оде футбол, ама не едно заборен кар. Не одеше надолу. Цел ден одете од 7 са бајлето. Кога са бајлето? Не така е 12. Ој, однако да ти болите. Почва сезоната, море, на колец, јас утре сум на футбол. Ова или